Чето ни за финале рекол дека ќе имаме можност по две минути да слушнеме од моите соговорници за и околу да или не новој закон, или што му фали или недостасува новој закон. Господин Бачев, како новинар наистина пуштивте една коска за мен, лично така да доживувам, спомнавте една бројка, не инсистирам повторно, но задоволство ќе ми биде да слушам нешто ексклузивно, некој партизанско име, така да кажам, што би можел да го слушат и гледачите. Еве, за вашите две минути, што би одвоила за се тоа? Па, видите, јас одма да кажам дека сум за лустрација за овој процес, али да биде вистинска, бидејќи јас сум посебно среќен ако овој процес добие посакувано финале, затоа што, како што спомнавте вие на почетокот, јас уште во мојот серијал, во предизборите кога пишував дека доколку нашата коалиција за подобра Македонија победи на изборите, приоритет треба да биде се формира собраниска комисија која што ги отвори досијата, или пишував за сеоно што се нарекува денеска лустрација. После таа иницијатива Стојан Андов и ја официализира после изборите во собранието. И јас таму се понадевав дека сакам да верувам дека комисијата, да кажеме, луѓето што работеле биле со најискрени намери, али од недоволно познавање направиле некои пропусти овие недостатоци во законот, и таму се понадевав дека ќе бидат прифатени се тие забелешки што ги истакнуваме во јавноста, али морам да признам дека вчера ме изненади една изјава од самиот иницијатор, од Стојан Андов, мислам дека беше во Утрински весник. Човекот го гледаме месец дена како жестоко ја турка таа идеја да се разбие тајна мрежа. Вчера гледаме едно ретерирање за 360 степени. Излегува во Утрински, ако е сега верно пренесен, кажува дека не треба се објават кодошите. И дава едно образложение дека кажува тоа беа високи личности, високи политичари во системот, и кажува дека тешко ќе ги погоди тоа, може вика ќе ги умре, и такви некои зборови имаше во Утрински весник, па тогаш значи сега излегува ова фарса. Ако тие високи личности не ги лустрираме, па тие ги очекува народ, тие да ги види, крупните кодоши. И сега не ми е јасна, ова е за мене збунувачки еден момент кој што самиот иницијатор го изјавува. И да завршам и како што почнав, значи сум да за лустрација, а не она вистинска лустрација на која што стварно народот ќе ги види вистинските кодоши, бидејќи да бидеме јасни, ако не ја разбиеме таа тајна мрежа, Македонија понатаму ќе биде закована на тоа европско дно кое што е 50-60 години веќе, и понатаму ќе се сомневаме еден во друг, и понатаму пет души ќе седиме тука, двајца од нас ќе бидат кодоши. Затоа мора јавно да ги кажеме и да ја прекинеме нивната дејност. Ако не ја прекинеме, тие утре ќе продолжат исто да се кодошат. Спомнавте минатата емисија која гостувавте, Гаврам го спомнавте. Има ли уште некој е тако слично? Па така сега, еве дадовме некои пластични, така мислам, објаснување некои елементи кои што мислам дека гледачите може да препознаат уште неколку. Хајде слушнеме. Па еве кажував да кажеме, да кажував пример дека пожелно е да влезат таму и лица да кажеме што државата ќе ги номинира за функции во меѓународни организации. Јадранка? Па не треба веројатно да повторувам дека сум за процесот на лустрација. Имам ја забелешки и можеби околу одредени одредби во законот, но нели беше ова една прва фаза тестирање на пулсот на јавноста, да се слушнат сите, и добро е што има реакции на тој план. Да не очекуваме, јас немам илузии дека лустрацијата ќе биде идеален процес, никој нема да биде повреден или несеможни грешки. Далеко од тоа, секој покрупен проект, па и ваков, како еден сегмент од декомунизацијата на општеството, е крупен проект. Можни се грешки, но дајте сите ќе реагираме, нели, ќе го следиме тој процес и ќе притискаме да нема такви девијации. Не постои идеален процес, не постои крупна реформа која нели не бара и одредени жртви или не се плаќа одредена цена, но користа за државата и за општеството за мене е далеку поголема отколку она што ние вака сега можеме да антиципираме што може да се случи, кој ќе се случи. Да, можда и нема. Јас сум приврзани, како и Бачев, да одговараат и тие повисоките, особено, нели, тие се нормално со повисока одговорност. Но јас не можам да кажам што ние ќе најдеме таму и дали некои досија се уништени. Нека почне процесот. Мислам дека работите ќе почна да се отвараат. Преска почнав, не довршив. Значи, ние и во одредени, кога гониме еве корупција и криминал, фактот дека можда за некои нема да најдеме докази, дека во одредени случаи можда и мозокот или нарачателите нема да имаме докази и изјави, не значи да се откажеме. И не значи сега да ги ослободиме овие поситниве од таму. Значи, да не манипулираме дека одредени можни девијации и слабости да ги издигнеме на такво ниво дека е тоа
од тоа Македонија ќе има зијан. Далеко од тоа, длабоко сум убедена, барем по се тоа што ние го следиме во овие 17 години. Но дали ќе успее процесот, не зависи ни од мене, ни од никој од овде. Дали ова владеачка гарнитура, ова парламентарно мнозинство искрено сака да расчисти со овие рестлови од минатиот режим? Господин Руси? Би ги поделил да работите во две работи. Апсолутно, од секогаш сум се залагал и тоа било дел и од она што моје бавење со професијата со која сум се бавил. Секое злосторство и направено во име на идеологијата, секој повреден човек, не сакам да зборувам за убиени луѓе, жртви, од 44-та година до паѓањето на стариот режим, вклучувајќи случаи како што беа Вевчани и не знам кои други, за кои знаеме или не знаеме, мора како злосторство да си ја добие својата заслужена казна. Постои процедура која и до сега постоела, но таа треба да се искористи за тие работи да се доведат во ред. Значи, жртвите да добијат една рехабилитација, злосторниците да бидат казнети, семејствата да добијат некоја сатисфакција. Тоа е еден дел од работите. Во поглед на лустрацијата, за концепт подобрување на регулативата, која ќе овозможи комплетно демаскирање на системот од оној што ги доброволно присилен или не знам подпишал документ дека за пари тоа ќе го прави, до оној кој го воспоставил тој систем и ги злоупотребувал тие процедури или позиции. Значи, апсолутно сум за тоа, но треба во стартот да се елиминираат сите недостатоци кои можат од таа лустрација наместо проветрување да создаваме нови жртви, па после не знам колку години, не знам, не би ја земал сега Полска, која прави втора лустрација, бидејќи таа нивната е комична лустрација, сегашна оваа последната. Затоа би бил за тоа да се обмисли и во втората фаза да се донесе закон кој сите овие околности, сите овие работи што беа изнесени во јавноста, ќе ги вгради во тој закон. Господин Боцовски. Сега постои неофицијална комисија за лустрација која 17 години ги лустрира тие што не се дел од мрежата. Се извинувам. Јас повторно ќе подсетам дека мотивите за лустрацијата се дел од еден покомплексен проект. Тоа е изградба на демократската држава и нејзина одбрана. Тој процес, меѓу другото, подразбира, како што рековме, и декомунизација. Ние веќе почнавме со некои делови од тој процес. Денационализацијата е во тек. Потоа беше возможен некаков увид во досијата, некомплетен. Отварањето на досијата е дел од тој процес. Лустрацијата е еден од клучните делови на овој процес. Понатаму ќе следнува и целосна реформа на службите за безбедност. И последното, и покрај тоа што морам да истакнам, е понекогаш против мојата лична политичка филозофија, кревките демократи мора да ги забранат екстремните движења кои што може да ги загрозат. Без разлика, како што реков, дека мојата лична филозофија понекогаш се противи кон овие нешто, меѓутоа 17 години живот во Република Македонија, мене ми укажува дека творците, повторно ќе се навртам, на Уставот на Сојузна Република Германија биле сосема во право, кога Уставниот суд во Карлсруе ги забранува и новата наци партија во 51-ва и новата комунистичка партија во 55-та година, затоа што нација која што прошла низ такви длабоки трауми како што прошле германците во овој век, буквално може да биде лесно загрозена од сладките зборови на демагозите и на манипулантите врзани со разноразни мрежи. Не сакам да правам споредби, меѓутоа македонската нација пројде низ далеку по-жестоки трауми во текот на овој век. Ние сме една нација, како што реков, што е разорена во свеста, која што се уште се држи во заробеништво. И сметам дека со процесот на лустрација, ако ништо друго, ќе почне декомпозиција на овој режим. Се разбира, во дебатата што ќе следи, ќе биде подобрен дел од текстот врзан со забелешките кои што беа дадени. Меѓутоа, повторно сакам да подсетам. Не станува збор за лов на вештерки, не станува збор за макартизам. Во Салем никогаш не постоја вештраки и невини жени гореа на клада.
Во стеј департаментот не постоја комунисти и невини жени макар те ги сосече со својата комисија, ниту во Холивуд. Кодаши, нивни наредбодавци и машинеријата на системот, и тоа како постоја. И овој закон се однесува на нив, а не на некои непостоечки елементи. Госпожо Најчевска, ќе вратиме дигнитетот на македонскиот граѓан. Јас сум за доследно изградување на системот на правната држава, затоа што мислам дека е тоа единственото и вистинското радие кое што може да не изведе од она што представува за остаток на претходниот систем и да не внеси во она што представува развиена демократија. Секој закон кој што би представувал удар спротиставување на она што се обидуваме да го изградиме како цврст бедем на владењето на правото, сметам дека може да нанесе повеќе штета отколку добро и покрај тоа што не го одрекувам и доброто кое што може да произлезе дури и од еден ваков несовршен закон. Она од што најмногу се плашам е дека многу лесно може да биде злоупотребен закон вака како што е направен и дека резултатите нема да бидат во насока на зацврстување на демократијата. И да речеме, мене многу ми се допаѓа она што било направено во Грција после диктатурата. Да, бил донесен лустративен закон или нешто слично на тоа, биле извадени досијата и биле јавно спалени. Јас го предлагам тоа. Благодарам многу. Сам најбрзо, најкратко. Сакам да апелирам овој процес за лустрација, што рече и Боцечки, да не се сваќа како лов на вештерки, него јас себе апелирам, бидејќи кажав 80% од таа кодошка мрежа ќе произлезе од комунистичката партија и социјалдемократскиот сојуз. Апелирам тоа тие луѓе, дури можеби ќе биде посимпатично сами да се излезат пред време, да се признаат ние кодошевме, али ќе има јаки аргументи, ќе си каже јас верував во југословенската социјалистичка заедница, верував во вредностите општествена сопственост, верував во социјалистичкото самоуправување и затоа ги кодошев во Маровците. Да се направи еден апел, значи пред време мека си кажа. Да се бара прошка. Да се прочистат сами и ќе кажам и пример. Георги Парванов пред самите избори си призна дека бил соработник и победи. Значи тоа не му влијаеше дека бил кодош. И така ги повикувам и овие и да задоволам еве вашата радоздалост цело време. Еве ги повикувам исто да го направат Бранко Црвенковски, Никола Поповски, Георги Спасов. Ми се задоволи дел од твојата радоздалост вечерва. Благодарам многу. Се надам дека вашите предлози ќе допрат до комисијата, односно до предлагачот да ги инкорпорира во законот. Ви посакам пред се здравје и успех во работата и очекувам во финалето повторно да дадете придонес преку ваши изјави. Вам, почитувани гледачи, благодарам за вниманието. Ви поканувам понеделник на една интересна трибина, дебата зошто да за покачувањето на водата. Исто така едно горливо прашање и допира до сите вас. Бидете живи, здрави и добро ти ноќ, Македонија, каде да си.